Бирото за развој на образованието тврди едно, но сепак вистината е сосем друга. Црно семе и црнила не се ниту споменати во програмата за четврта година во средното стручно образование, што е спротивно од тврдењата на директорот ХСИПИ. Професорката по македонски јазик Татјана Алексиќ за Алфа вели дека споменати се само авторите Коле Чашули и Ташко Георгиевски, но не и нивните антологиски дела. И црно семе и црнила воопшто во програмата не се назначени, не постојат како име на дело кое за интерпретација на час. Спомнати се Коле Чашуле, спомнате Ташко Георгиевски, меѓутоа во групата драма, македонска драма, Коле Чашуле и во групата повоени македонски автори, каде што е Ташко Георгиевски. Делата не доминираат. Според Алексиќ, проблем е што овие две антологиски дела нема да бидат делните од државната матура. Ако делото не е вметнато како задолжително, тогаш ќе биде иземено од државна матура, нели? Ние со гимназиските училишта, со стручните училишта се изедначуваат на тема матурски испит. Исти се прашањата за матура, што значи ако делата не се за матурски испит, автоматски не се ни задолжителни. За разлика од овие две дела чии наслови не се споменуваат во програмата, други автори стојат јасно напишани, тоа со имињата на книгите. Гане Тодоровски, интерпретација на седом навраќање на мотивот Трепетлика, нерези фуснота без повод. Блаже Конески, интерпретација на тешкото, ангелот на Свети Софија, болен дојчин, везилка и други песни по избор на наставникот и учениците. Во овој случај споменати се само авторите Чашули и Георгиевски, без нивните дела. Македонски роман по Втората светска војна. Особености и представници: Стале Попов, Ѓорѓија Баџиев, Владо Малески, Ташко Георгиевски, Димитар Солев, Симон Дракул. Македонска драма: Особености и представници: Сашко Насев, Дејан Дуковски, Јордан Плевнеш, Коле Чашуле. Дали ова значи дека учениците би можеле да учат само за биографиите на овие два автори без воопшто да дојдат во допир со овие две антологиски дела? Спецификите на македонската драма, спецификите на македонскиот роман во повеќеот период, историографија, библиографија на авторите, а не делото. Делото е суштината. Значи, секако дека треба се испочитува биографијата и спецификите и тие влегуваат како нели прашања на матура, но многу повеќе и многу е поважно и оно што ќе им остане на децата како капитално трајно знаење, разработка на делото, тоа се дела кои се исклучително битни за и од белетристички аспект, и од историски аспект. Црнила и црно семе се отстранети во 2019 година со одлука на тогашниот министер за образование Арбар Адеми, одлука која на сила стапила од учебната 2021-2022. Идејата според извори на Алфа била полека-полека овие дела да ги снема од целата програма, но по острите реакции од јавноста, од Бирото за развој на образованието се огласија дека делата сепак ќе преживеат и ќе бидат вратени.